Добар ден. Денеска се наоѓаме во рамки на полициско оделение Жеровјане, во кое што отвараме нови управни служби при Министерството за внатрешни работи. Овие управни служби ќе треба да ги доближат услугите на Министерството за внатрешни граѓани на Министерството за внатрешни работи до сите граѓани кои што живеат во рамки на општина Брвеница и општина Боговиње. Говориме за отприлика негде околу 40.000 граѓани кои што ќе можат сите оние потреби како што се вадење на лична карта, пасош, возачка дозвола и сите останати услуги кои што ги нуди Министерството за внатрешни работи да си ги остварат многу поблиску до своите домови. Продолжуваме, ова е шеста општина, шеста полициско станица или полициско оделение во кое што овозможуваме ваков тип на услуги. Продолжуваме да го работиме она кое што сме го ветиле на нашите граѓани пред изборите, а тоа е доближување на услугите на Министерството за внатрешни работи до секој еден македонски граѓанин. Отпочнавме со Јагуновце, продолживме со Липково, понатаму Сарај, Демирхисар, Желино, еве сега и овде во рамки на општина Брвеница и општина Боговиње продолжуваме со доближување на нашите услуги до граѓаните. Ќе продолжиме и понатаму, нема да застанеме овде. Се надевам дека на секој еден македонски граѓанин во иднина би му овозможиле што е можно поблиску и што е можно поедноставно да си ги остварува сите оние услуги кои што ги нуди Министерството за внатрешни работи и сето она во насока на подобрување на условите за живот, особено да речеме вака во поруралните делови каде што сакаме да ги задржиме нашите граѓани да си живеат на родното место каде што и се функционираат сите оние услуги кои што може да ги доближиме, даваме се од себе за да ги доближиме до граѓаните. Повелете за прашање доколку имате нова или не долго која другата. Опозицијата побара денеска Министерството на поставка Го охрабрувам јавното обвинителство да отвори постапка за секој еден предмет за кој што цени дека има било какви незаконитости и охрабрувам опозицијата да продолжи да отвара теми кои што се од интерес за јавноста, но исто така ги охрабрувам да работат во интерес на македонските граѓани, а не по било која цена да се обвидуваат да го отцрнат она кое што го работиме како Министерство за внатрешни работи. Знам дека се изненадени од сите оние акции кои што ги спроведовме изминатава година. Знам дека се изненадени од тоа како Министерството за внатрешни работи делува во однос на борба против организиран криминал и корупција. Знам дека тешко има да го прифатат тоа. Знам дека се изненадени од позитивниот одговор на граѓаните во однос на работата за Министерството за внатрешни работи, но сметам дека Министерството за внатрешни работи треба да продолжи се посилно и похрабро да го работи она кое што му е надлежност да го работи, а сите останати органи ги повикувам да ги истражат сите оние постапки каде што ценат дека има одредени незаконитости во рамки на работењето. Како во рамки на министерства, така во рамки на општини и на сите правни лица, нели, кои што располагаат особено со буџетски средства. Министре, може ли без политичка реторика да ни објасните како модно студио од Битола со скромни приходи и двајца вработени и што туку регистрирана фирма со српски собственик добија тендер за униформи за специјалните полициски единици од 3,8 милиони евра? Значи, одговорив и во текот на вчерашниот ден во однос на сите оние детали кои што требаше да се соопштат со јавноста, а за кои што јас сум запознаен. Добар број од деталите кои што ги напоменавте, јас сум запознаен од страна на медиумите, а не од претходно во рамки на работењето на Министерството за внатрешни работи. Министерството за внатрешни работи има своји сектори, оддели кои што работат како што работат и во рамки на сите останати министерства. Пак ќе повторам, ги повикувам и јавното обвинителство и сите останати институции, па и одделите во рамки на Министерството за внатрешни работи да го истражат не само овој тендер, сите останати тендери каде што има било какви индиции за било какви сомнежи во делот на незаконитост. Работата на министерот за внатрешни работи во рамки на неговата позиционираност како дел од владата македонска е јасна. Јас превземам сето она кое што треба да го превземам, се грижам за спроведување и имплементирање на сите оние проекти како што се од интерес, како овој денеска да речем, од интерес за македонските граѓани, така и ќе продолжам и во иднина.
А во однос на она кое што треба да се превземе како дејство, ви уверувам дека ќе биде превземено. Како и од страна на Министерството за внатрешни работи, така и од страна на сите други органи кои што ќе треба да се сработат работи. Може ли кратко само да ни одговорите, дали како министер не сте загрижени што две фирми со овакви квалификации треба да испорачаат една толку сериозна обврска кон припадниците на полицијата, чии интереси и права и обврски вие ги застапувате како прв човек на МВР? Значи во текот на вчерашниот ден, на вчерашниот ден наведени се даден одговор на сите оние обвинувања кои што ги отвори опозицијата како прашање. Сметам дека Министерството за внатрешни работи, она кое што требало да го превземе, го превзело, побарало соодветен квалитет да биде исполнет од страна на фирмите во делот на униформите, одредени услови кои што се побарани во рамки на тендерската документација, согласно информациите кои што ги имам, а се поврзани со квалитетот на униформите, се исполнети од страна на фирмите. До сега не е нарачена ниту една униформа, не е склучена ниту една договорна рачка, ова е рамковна спогодба која што е склучена, така да оставиме да видиме како ќе се одвива овој процес. Понатаму. Дали е точно дека собственичката на модното студио во Битола е блиска пријателка на вашата сопруга? Ве замолувам, значи малце вака посериозни прашања да поставуваме. Нити знам кој е собственик на како се вика на модно студио, кој иде, нити па верувам дека кој да е собственик е блиска пријателка на мојата сопруга. Мислам, од прашањето што ми го поставувате, народот многу добро ќе свати дека ова е само една од хајките кои што се прават против мене. До сега не верувам дека во историја на Македонија имало две интерпелации за 3 месеци против било кој политичар. Не верувам, еве вие ако знаете, кажете ми. До сега не верувам дека во историја на Македонија се истражувани сите предмети кои што еден адвокат ги работел во неговата 14 годишна историја. Па се поврзувани странките негови со него, со опозиција, со власти и така натаму. До сега во историја на Македонија не верувам дека се истражувани родителите, браќата, братучедите, сестрите, кумашините, комшиите на било кој друг политичар кој што вршил функција од година дена на одредена позиција. Претпоставувам дека знаете зашто. Заради тоа што на криминалците, на сите оние кои што со години ја крадеа оваа држава, гледаат дека им се ближи крајот од аспект на превземање на действија од страна на Министерството за внатрешни работи, гледаат дека се бориме макотрпно и со сите сили кои што ги имаме, гледаат дека Министерството конечно покажува капацитет да одговори на предизвиците кои што треба да одговори, а тоа е особено борбата со организиран криминал и корупција, и одговараме. Исто така, не памтам дека во историја на Македонија со еден случај се разоткриени 8 убиства. Може би вие памтите, ама јас не памтам. Не памтам дека во историја на Македонија првосилно е разрешен предмет кој што е поврзан со криминал на врховен судија и на член на Совет за јавни обвинители. Не памтам дека во историја на Македонија 3 организирани криминални банди кои што харале 5, 10 па и повеќе години во Македонија се решени им се таму кај што им е местото. Не памтам во историја на Македонија криминал од типот на, не знам, 6 милиони евра поврзан со случајот добро познат во јавноста Адитиви е процесуиран така како што го процесуиравме од кога Министерството за внатрешни работи е предводено од страна на ова раководство. Така да имаме многу историски моменти за овие година дена. Ќе продолжиме во истата насока, ќе продолжиме храбро и безкомпромисно да се бориме против криминалците кои што душмански го крадеа својот народ многу години. Нема да застанеме тука, а народот ќе суди. Дали сме работеле за интересите на Македонија и македонските граѓани или против нивните интереси. Градоначалничката на Скопје најави некои кривични пријави, дали се стасени за полицијата? Може би доставила, може би не. Добро е што градоначалничката на Скопје после 4 години реши да се разбуди од зимски сон. Министер, на топото питање Скопје Федерација има една појавна сива економија пред ова политика област на финансите. Има ли можност да го превенират и да ги санкционират? Министерството за внатрешни работи, како што покажа дека во изминатиот период можело да се бори против
криминал така ќе покаже и виднина дека ќе може да се бори. За предметното прашање кое што ми го поставивте, ќе бидам информиран и ќе соопштиме детали во јавноста поврзани со исто. Благодарам ви.